Ако сакаме да се ослободиме од нашата лоша карма, прво нешто што треба да направиме е да заборавиме на неа. Ако мислиме на неа, несвесно ја храниме. Но ако мислиме на добра карма, на пример тежнение, концентрација, медитација, тогаш чекориме по вистинскиот пат. Што сме направиле вчера, што сме јаделе вчера или пред 10 години, воопшто не е важно. Што сакаме да направиме сега и да бидеме сега е од огромна важност. Треба да знаеме дека ние не сме деца на минатото, туку на златната иднина. Вчерашниот ден не ни даде реализација. Вчерашниот ден не ни даде исполнување. Тоа ќе го добиеме денес или во далечна иднина или во блиска иднина. Треба да знаеме дека ако гледаме напред, еден ден ќе ја достигнеме нашата цел. Но ако гледаме назад, ќе останеме таму каде што бевме и таму каде што сме. Ова е тема од изворната филозофија на Шри Чинмој во книгата Мудроста на Шри Чинмој.